Здраво, дечки! Јас сум Огнен, а ова карши мене е Марио, вие гледате Дебели гикови. Ашкал сум, баце. Ајде! Ајде, пиеме среќна газиран нова. Сок. Ајде, Пецо, Ајде. Поздрав до Пецо. Газираниот сок. А, како добар. Идем? У, добар газираниот сок. Новогодишно расположени, Така, да. Тоа е вака, бренд, на маса со пица со 300 чуда. И пица од кај зема? Од една пицерија од Влаја, се вика Пица Гиго. О, Гиго. Гиго, Па Гиго. поздрав бе, Гиго, бе. Поздрав за пица, за многу најболи пици. Пица у Скопје. Еј, колку сме кринж, дечка, со капчињава. Така, тоа е Новогодишни, ама добри сме. Тоа. Јас си направив фора, си ја ставив на капа да можам На да капата? снимам капа вака. Е, да, капче, да, да, да. капче. Шо правиш бе, нова година? Трета Нова епизода? година, нешто, трета епизода, да. Стигна. Нова Чекај, мене многу ми е жешко. Куца на врат има. А и Куца, ти, куца. ти за грлцето си го За стави грлцето, малце поубаво зборев. А, Ете така. Ова со чајчево убаво ти дојде за У, грлце. Газирано Топ. чајче. Не, да е добро. Баце, DCEU. Rest in peace. Толку беше. Како беше написано? All around me are familiar faces. Толку беше DCEU. Рикна, после 10. Па не дека рикна, брат, ама едноставно со Аквамен 2 више тие глумци мислам дека ќе нема да се појавуваат истите во DCEU. Нема, нема. Има нешто, И тоа е тоа. Прилика Джейсон Момоа, демек би бил оној Лобо. Лобо. Го слушнав тоа, ама не знам тоа. А он е колку те го сака дечко, ликот. Викаш? На многу Не знам интервјуа. колку е за Лобо. Некако Аквамен, на почетокот бев скептик за Аквамен, ама му залепи убаво на дечкото. Аквамен? Да, Па, да, да, да. со Хенри Кавил за Супермен, брат, може би најболји. Така, не, и мора да признаеш и Бен Афлек топ Бетмен беше. Многу го мразам, мене па ми се свиѓа, бе. Не знам зашто го мразат толку. Не бе, не го мразат, кој го мрази? Го мразат? Да. Не знам, ја до Ама сега знаеш со све кој- као позитивно Знаеш со сум кои слушал работи за го него. мразат? Убива луѓе, бе. Абе, ајде, не серија. Па добро, гледај за Бетмен некако Бетмен не убива луѓе, да. Е, па сега, некогаш ќе треба да го Мора и убие. некогаш да Па го сега убиеш. за нова година мора да Тачно. убие едно ликче. Тачно, тачно, тачно. Само ги масакрира, не ги убива. Да, не, Тоа е полошо, не до степен предумирање. Да, добро. А, не може више. Добро, Мирен, ајде, терај. Ја ќе си крснам од пица, да Ќе ти си кажам крснеш, тоа. ајде. Пеперони, а? Да, бе. Абе, ја имам јадено у Гиго, иако не сум од кај тебе, од таму, ама добра е пицава. Пицава е партали. За нова година, мукбанг правиме. Па сега е нова година, бе, Е, па брат. тоа. Ова ќе го гледат на нова година, тоа. Да, ова е, уствари, ова ни е последна за годинава. За годинава. И три ги истеравме. Да пукна многу, тие. да. Не, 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 не. Да пукна тие што рекоа нема да истерате после прва. Уште повише да пукна тие што рекоа нема да истерате за втора. Од прва еден стап, од втора два стапа и сега од трета колку е тоа бе? Шест стапа ќе јарат тие бе. Не бе, најискрено Тераме ја до бе, сега брат, значи најискрено дебели до гикови сега сме, бе. До сега немам слушнато нешто, ај поправете она, поправете она. Тоа е добро, знаеш на кој е Да. благодарение на тоа? На Радио МОВ. За Да, сите точно така, за да не села бе оваа они, опрема. дечки, ништо ќе немаше до ова да успее, и идејата ќе си останеше како идеја Така е. само. Може би ќе се реализираше, ама не знам. Знаеш дека јас искрено сакам да имаме некој вакво спонзорче, Како пица? Пица спонзорче, Ама не, газирано не, за сокче Гиго, може. За Гиго не ни е на спонзор. Ама Си ја добро, плативме пицата. Добро, брат. сакам да биреме. Значи, А сакам и ја бе брат, како една не пица, ќам да. значи ова е голема пица, како се рачуна ова? Голема бе, Голема од Гиго. фамилиарна, значи пицери, еднаш неделно треба да дадете фамилиарна пица, една и да ве кажеме да ве збориме. Ја носиме у Радио Овако. МОВ, тоа е тоа. Значи една пица 470 денари ова. Да. Сега, да е до 500 денари. Плюс не мора да се мачат ни за достава, ти си Да од бе, ќе ја близина, земеме, ти не си е ја зимаш. проблем, да. Ќе си ја земеме, само Ама добри ми се пеперони бе. Добри им се, да. Било која пицерија да е, не се лутиме и друга да е. Да, така е. Како што DCU отиде у У неповрат? Си отиде така, има некои најави дека Бетмен, уствари Бетмен Хаш ќе го видиме во Бетмен двојката. Ево овој Уф. стрип што е тука. Хуш? Значи, да, еве го пак да го покажам, го имам ја барем прочитано, ако сакаш. Ќе го прочитам по втор пат. Аха, тоа. Да ми го дадеш. Ќе ти го Пошто дадам, ми се слободно. свиѓа. Тоа би било интересно. Имаше, гледај, слушај, ја кога го гледав ја Бетмен, уствари имаше многу Easter eggs дека ќе иде кон Бетмен Хаш. Многу имаше дека ќе иде кон Бетмен Хаш. А по друга страна, па ја прочитав некои најави имаше дека може ќе ги видиме и Скеркроу, и кој, баш ти ја пратив и сликата као и многу други негативци, некој кој беше и Бетмен Хаш. Хуш. Да. Ама не само негативни, знаеш, интересно е што има информација дека може некој Робин да видиме. Да, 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 да. Ќе видиме дали ќе биде Дик Грейсон или Не, не, чекај, треба до Дик Грейсон за да стигне. Джейсон Тод го имаме овде, го имаме Тим Дрейк, го имаме. Па, Дик е прв. Така? Да. Е, па знам де. Прво е Дик, па Ау, ја се збунив со Демиан Уейн. Тоа е петката. Сега да не одиме на петката, да го почнеме кецот. Да. Ја мислам дека со Бетмен, тоест The Batman, имаат многу добра иднина, искрено, пошто филмот, да не се заебаме, ремек дело, брат, го гледа. Колку пати го имаш гледано? Го имам гледано четири пати. Ау, ја на HBO кога го даваше, брат. Репит, репит, репит. Цело време го гледав. Ја го имам гледано четири пати и многу ми се допаѓа. Кажи ми, ја имаш гледано првата сезона од Хало? Тоест, или дали знаеш што е Хало? Знам дека е игра. И толку. Е, па, Не има игра е, серија. Многу е популарна. Знам дека има серија. Првата сезона, како фан на Хало, е најлошото нешто што сум го гледал. Чекај, уствари, ова е игра за Xbox само, така? Да. Microsoft ексклузива. Уствари, ја колку што знам, тоа е нешто као војник со оклоп целе, Така е, ама така е. Никад ја нема извадено, го нема извадено оклопот или маската. Да, си ми жив, го нема извадено ни маската, ни оклопот. У серијава, У серијата тоа сакам прва да кажам. епизода, барем у 5 минути, у првите 5 минути ја вади. И Не отиде. знам, не Ама сум многу е го гледал. лоша, бе. Знаеш како, не само причата, туку начинот на квалитет на, како се вика, на After Effects, на сите тие работи се многу лоши, бре, како да е правено некоја ефтина телевизија, а не, Кој беше? Не знам. Jinx. Или беше Amazon Prime, или не, како се викаат оние, Paramount ли се викаат? А, да, Paramount Тие Plus. се изда. Да. Нешто така има, Нешто да. од тие беше, од тие што не се битни толку. Иначе, Хало, да, ја кажавме, сакам да ги пофалам Paragon Comics. У, дефинитивно. Дечките таму може да видите, има Вековници стрипот, Марио ќе го покаже, Вековници стрипот на македонски. Значи, што ми е многу кеф, го прочитав ја у рок од еден сат, знаеш. Многу ми направи кеф. Дечките ќе ги викнеме и у емисија убаво да кажат Договорени се. Збор два. Значи, одлучивме, Не се не, знаеш договорени како? за кога, ама Да, бе, да, не, знаеш како, договорени сме за ја и гости ти да ги одлучивме за оваа година да си истераме до крај на година Да, бе, три сами. епизоди се, да. Да, бе, да. Ама после така од 2024-та, ќе викаме тука ќе се гости. Да, бе, гости ќе имаме сега, не му секоја епизода Така, бе, така, гости така, да имаме, ама ќе имаме Кога ќе има нешто битно. Да, до сега имаме најави за неколку гости, така да. И со ова сакам ја лично да направам еден јавен отворен повик. Доколку сте цртач, стрип уметник, што друго? Било што што се бави со поп култура, не знам како да кажам. Буквално убаво кажа. Било што се бави со поп култура. Ви треба спотлајт, ви треба нешто, ние сме отворени буквално да тука да седи било кој што сака нешто да искаже. Може да ми пишете на Инстаграм или било каде на социјални мрежи, у коментари под видеото. Повикот е отворен, не наплаќаме. Точно. Тоа е добро. Така да, пишувајте Слободно и да го поканети имате се сите. Некоја промоција на стрип или на нешто така, за било што што е поп култура, контакт. Па и некој Пишете ни. ресторан, бе, брат, на спонзорство, ама добро, сега, окей, за промоција ќе. Еј, не икам кинески ресторан да ни е спонзор, брат. Еј, немој така. А баш ги Зашто? договарам овие Star Ocean, како се викаат. Не икам, брат, не ми се свиѓа Добро, бе, кинеска. јас сакам. Добро, бе, ајде. Добро, бе, ти ќе јадеш пица. Ќе имаме два, бе, ти ќе јадеш пица, ја ќе јадам Добро. нудли и остални работи. Да, да, да. Што имаме Значи, следно? Ништо, да кажеме уште малце за Вековници, тој стрип, уствари, оригиналот е на српски. Добро. Ова е преведен на македонски. И црно-бело е, мислам, ама ми се свиѓа квалитетот на Мрсна хартија? Таква е, мислам, да. Многу е добра, многу ми се свиѓа. И дечко, у стрипот, уствари, главниот јунак е Крали Марко. Опа. Значи. Чекај, ја ништо не знам за стрипот, знам дека ти многу го следеше. На крај на емисијава ќе ти го земам, да си го прочитам. Да, да, слободно. Крали Марко, значи, тие што не го знаат, Крали Марко е бате што едноставно буздога не му рака, коњ јава и пива. И тепа све живо и диво што ќе му намигне само, не дај Боже да му намигнеш. Ама не го кажа најбитното. Крали Марко е пиво. Крали Марко е пиво за јунаци. Да. Друго, ништо, тоа, ти викам, со Парагон се договаравме да дојдат, ќе дојдат. Они ќе, дека ја преку нив го земав ја стрипот. Земи го, само те молам, отвори го. Има внатре еден цртеж. Чекај, чекај, најбитното. О, најдобриот на што те потсеќа тоа, бац? На ново, на нов стрип. Ја после ќе кажам на што. Чекај да не ми се мрсни рацете. Ете го. Ај покажи си го ти, пошто е твое. Кај мене овде се гледа ли? Ај крупен кадар. Ете го. Значи, ова е Крали Марко, дечки. Баш како што сум го замислувал како дете, дека баба ми уствари нас многу ни кажуваше приказни за Крали Марко. Баш како што си го замислував како дете, како би изгледал Крали Марко, брат. Е, сега ти замисли ова, од една рака држи кригла пиво, брат, тече тоа пивото. Од друга рака секира. Од друга рака, не, буздоган, бе, брат, буздоган. Му се влече по земја онака и не знам. Не знам што. Е, тука ќе оставиме, после ќе го вратиме. Нека биде овде вака. Кажи ми, само тебе ова не ти е единствениот нов стрип? Не, имам уште нешто, ја тоа тука го чувам. Некој ми кажа дека имаш нешто ново, ама ни ти не знаеш што е. Амазон. Стрип е, знам дека е стрип од Амазон. Ле, замисли да е нешто што нема врска, што не треба на Не, не, да го има на YouTube негде. Што сум нарачал, ми стигна у Италија кај другарка, кај О, tutto, grazie, кај роднини, кај мајка и кај татко и на другарката, значи дете као се снаоѓаме за Е, па јеби га, брат, сега тоа мора. Е, сега. Поздрав до Unboxing правиш? Не дека нешто ги ругаме дека не носат, си носат дечките, топ се, само нека продолжат и попуст имаат сега. Тоа е тоа, нека си тераат дале, само да видиме што стрип е. Може да се два, брат. Опа, оу! Ама еден личи дека е. Еден е, да, еден е. Amazon Prime два shipping. Нарачано, така да е еден од тие двата. Може да е. Е, ама реално, да не беа Бункера, брат, сега ни С стрип ќе нема. Ништо бе, ова ќе немаше да биде ова овде, тоа таму. Мислам дека све ти е. Мислам дека секој стрип ти е. Све од Бункер. Не, не, за стрипови, за стрипови зборувам. За стрипови не ми е све. Аха, окей, окей. Добро, бе? Од Грчка нешто сум. А, добро. Од грчки Бункер. Од грчки. Од грчки Бункер. На Комикон, на, чекај, нека седнем да ги копкам малце. Абе, ајде. Комикон лани си поминав преако у Солун. У Солун, така? Многу беше добро, преако беше, од таму си купив некои стрипови. Ќе има ли Комикон у Македонија некогаш? Комикон Стрип Трип имаше лани, тоест оваа година, ама право си, извини, јас стварно заборив на тоа. Да, ама не беше као Комикон. Добро бе, абе полека бе, почеток е, чекај малце. Ако јас сакам тоа чудо да расте, да се направи Комикон, тоа да биде Има шанса, бе. Има шанса. Зашто да нема, бе? Абе, реков дека има шанса. Да, бе, да, да. Не ме карај. Не, не те карам, бе, тоа го кажав. Дај бе, отвори го, ме копкаш мене, или после. Чекај, бе, за, ајде, кажам за Комикон оваа. А, добро, извини. Ќе биде овој Кевин Истмен. Дечкото Кевин Истмен, Кевин Уестман. Кевин Истмен, бе, не, да, бе, Straight out of the hood. Straight out of Compton. Он уствари е дечкото што ги измислил нинџа желки со уште еден. Аха. Мислам, да, еве го. И од нив се и The Last Ronin причата од нив. И најбоља прича. Тие се тие уствари што ги направиле нинџа желки, брат. Има документарец еден на Netflix, како уствари си почнале да цртаат они, и едниот као си нацртал као желка, му ја дал на другиот, овој и донацртал нешто, па му ја вратил и така ги направиле нинџа желките. Кажи ми, кога е Комиконот следно со он? О, мислам дека е мај некој. Зимаш слободни денови тогаш, така? Не, што да земам слободни денови за викенд? Е, реално мора да иде, бе. Солун не го каја. Ја ќе идам сигурно и ќе носам ова овде све за да ми се Леле, потпише. Леле, како ќе ти се потпишуваат? Зак, зак, зак. Абе, ќе чекам ред и на жена ми кажав, ако треба, викам, ќе чекам ред, па што сакам. Абе, заедно идеме без Да жени, се без вратиме, да се вратиме кај отварањето на стрипот. Ајде. На, на, на. Леле, леле. Амазон, леле, хартија, леле. Знаеш како се отвара. Чекај. Да ја ти го отворам. Сега ја ти го отворам, ти да го видиш. Вака ќе направиме, да вака ќе направиме. А, знаев дека е тој. Значи ти реков, брат, мора овој да е. Не бе, тоа е, А чекај, не, не, не им кажавме што требаше да бира, фактички. А, или овој, или Dark Knights of Steel Volume 2. Да, ама јас сакав овој да биде, пошто Не, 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 таман со ова, Дај, маце. Знаеш како ќе си иде. Многу јако. Ми се свиѓа, жал ми е да го отворам. Не, не, не го отварај сега. Многу јако. Пол Дано, Стивен Субич. Пол Дано е актерот на Ридлер, така беше? Да, да, да. Прекрасно. Субич е дечкото, еве го. Еве ти поклон од Нова година за мене. Од мене? Па, од За мене. За Не, мене. Мора да го ставам. Нека седи тука. Опа, не, не, џиш. Џиш, не, така. Абе, ама мирисот на стрипови е многу добар. Така? На нови стрипови. Да, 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 да. Имаш некои нови? Нови, Да мириснеме? Понови, па е, Пошто ти имаш добра прича со мирисење. Вековници, да, да, да. Жена ми купи од Стокомак, еве ќе ви кажам, не е ни спонзор ни ништо, некој си сапун со, не знам, нешто маслиново во него, 30 денари е, се е со природно, добар е. Ја уште тврдам дека е маслиново. А, се тушира и искача од туш кабина и јас као мирискам нешто, познат мирис, нешто ми мала на стрип, викам, мајката, кој би купил дома стрипови? А не сум ја. Но, ја не сум ја. А, не. Децата не ми се големи, не ги праќам до бункер. И сопругата ми вика, абе, као ти се свиѓа, као сапунов шо го земав? Кај е стрипот? Мирискање, брат, леле, мириса на, значи сапунот мириса на нов стрип. Не, Па само нема тоа боле. е. Нема боле. Па може хартијата со маслиново ги помачкуваат. Не знам, и тоа баш кога го земав вековници и кажав на неа, ај, викам се мирис, не видиш, мирис, вика, да, стварно, вика, на стрип мирис. Ти вика, а ти затоа често идеш у Стокомак. Така, го зијам и го по дома го мирискам сапунот, бе. Баце, оваа година кај да е, ќе завршува 23-то, уште малци имаме уште некој Ајде, ајде, Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Yes. Шо се дешаваше оваа година? Многу работи. Топ 10? Топ 10 сакаш од филмови да почнеме, што ги пушти IMDb? А, па да, бе. Значи, IMDb пуштија листа на топ 10 филмови, серии, што имаше друго? Све имаше. Све имаше, ама у глобала ќе ги фатиме само филмовите и сериите. Ќе почнеме од филмови? Имаше и аниме, имаше и игри. Добро, сега ама со филмови и со серии. За аниме ќе викнеме некои други дечки што се повише по таа работа, бидејќи сепак и не сме толку ние по Japanese culture. Филмови, брат, на прво место е ставен Опенхајмер. Како најбољи филм според IMDb. Па ја би кажал да, брат. Го гледаше ти? Не го гледав, ама нема човек што не кажа дека не е добар филм. И јас, после снимање на втората епизода, се дојав дома, изгледав све можно. Ама знаеш што е све можно? Бинџање, так, так, так. No Lifer бев цела недела. И го изгледав и Опенхајмер. И искрено јас сакам да кажам дека годинава бе многу слаба за филмови и други работи, Опенхајмер си заслужува онака прво место. Да. Второ, Барби, Барби го гледав, ова најсериозно Така, ти кажам, ја го гледав. Не знам дали ти кажав дека го Така, гледав. Да, ми кажа. Го гледав на HBO. Добро. Не бе, ти кажав, те лажев кога ти кажав. Аха, ме лажеше. Да, сега стварно го гледав. Добро. Филмче за Барби, брат. Така. Не знам. Шо знам, оке. Филм за Барби, као, како може да биде филм за Барби? Тако. А нели е многу онака со феминизам, со гордост на Па жените? Барби е, бе, брат. Ама добро, тоа треба да го има, не го кажуваме у негативен контекст, ама зависи, Барби е, бе, брат. Не, зависи све како ќе го гледаш. Дали ќе го гледаш како Барби или ќе го гледаш сакам да сум горда што сум жена. Што и вака и така е добро, значи да не се разбереме погрешно, не кажуваме ништо лошо. Како и да е. Ја како Барби го гледав. Ти како Барби си го гледав. Ја како Кен го гледав. Ле, ле. Не ми се свиѓаше Кен, што знам. Глупав е Рајан Гослинг. Мислам, Рајан Гослинг е најхоливуд фраер у свет, Да, ама бе, и он ќе биде новиот Вичер, да. Знаеш? Што? Не. Па не знам дали беа rumors или најавија демек као тој ќе биде новиот Вичер. Не знам. А брат му на Тор што му прават? Кој? На Тор, брат му. Како ја се вика? Па Лиам Незворт. Па ја разбрав дека овој ќе биде, бе. Е, па изгледа сум ги смешал. А, Бацич. Нема везе. Трето место? Guardians of the Galaxy. На трето место? Па, не знам. Убав беше филмот, ја го гледав искрено, дури у кино. Не, не, Грут не ми се свиѓаше. Грут ми е многу досаден карактер у последно време. Не, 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 Грут ми беше како некој бате да го облекле сега у костим, да му стаиле кацига на главата и ајде сега ти, не, не ми се свиѓаше Грут. И во Крисмас, лани го имаше во Guardians of the Galaxy Christmas Special. Така. Не ми се свиѓаше, брат. Ни мене, искрено. Мислам, карактерот во филмот е... Да, а за филмот добар е. Не, не, не. Ја би го ставил искрено, може и маце подоле, не знам зашто на трето место, ама луѓето му дале добри оценки, ама окей, супер. Дека Батиста ти игра, па затоа. Така е, многу го сакаме Батиста, никош не треба да снима филмови. На четврто место, Ајде, Баце, кажи. Како да ја кажеме ова, малата, не само, како се вика? Сирена, бе? Сирена. Мала, не знам, брат, со црки, Мала сирена. Малата сирена, немој да ме сватите погрешно, ама не лепи, луѓе. Не лепи. Е, овој не го гледав, например. Црна, и ја не го гледав, нема ни да го гледам, брат. Значи, малата сирена бела е као снег, да. Под вода живее. Така, сонце никад не му живот видено. Не знам, не ми се свиѓаше мене. Ја мислам. Не, не, не го гледав, за да кажам, трейлерот го гледав само, душа не ми дава за... Ја мислам таму да си запишеш на тоа лаптопот, да направиме една посебна емисија кај што ќе коментираме сите лоши Не, не, не лоши, туку со такви тешки пропаганди. Со, да, може, може. Пошто факт е дека овој филм е пропаганда. Абе, Дизни, брат, ти ја пратив таа сликата, јарец Одамна. сликано и пишале Бамби Каменки 2024. Ја лично би го направил филмов, само немаше да му го давам името кој што беше тој, оригиналниот. Океј, супер, нов филм, ќе го гледаат деца, не е ни битно. Не му става исто име, нас не повредува едноставно. Па Мрмејд нека се викаше само. Мрмејд нека се викаше. Толку, Мрмејд, не треба, така, не знам каква, Мрмејд. The Mermaid. The Mermaid. Е, така, може би ќе Е, па тоа е тоа што ме повредува, што ќе ме натераше да го гледам, брат. Така е. Дека искрено е, Плюс, еве, например, пораснат сум со Дизни, така да. Плюс ти, например, имаш деца. Овие филмови се прават за деца. Дали твоите деца ќе кажат: „Тато, ајде однеси ме у кино, сакам да гледам Little Mermaid"? Нема да кажат едноставно. Па, знаејќи го цртано, ќе, не знам, не знам. Не е ни битно, ќе направиме една емисија, пиши таму. А, Џон Вик. Еве го батето. Џони Вики. Џон Вик со пенкало што може да утепа цела населба, да. Не го гледав искрено. Е, зашто? Уште у двојката ме изгуби, не знам зошто. Исто и мене, ама окей. Уште у двојката ме изгуби, тројката уште поише бев изгубен. Го фала, добар е, акција цело време, флевам, разбивам, си идам. Сега, гледаш, заборавив да проверам, да направам Google search, колку крушуми има испукано Џон Вик. Многу, у четири филма. Ја ќе ти кажам, многу. Многу, така? Многу. Значи, тоа е тоа. Абе, па ги пукаше со два шата доле-горе, брат. Па како? Тоа беше само првиот. Так, так, толку. Првиот дел ми е омилен. Вториот Првиот дел, значи, шо може да ти направи куче, да? Тоа ми е, така, абе. Кучето најдобриот пријател на Ка се налути, Ка се налути. Саме пепел направи за кучето. Ем кучето, ем колата. А ја го гледав искрено и Chapter 4, мислам дека е многу добро завршување на неговата прича, бидејќи сепак се продолжува, нели, со серии и со глупости, но Да, серија ќе има, ќе се вика, како се викаше тоа хотелот? Continental. Е. Continental, ама ќе има и она, е, сега не знам како се вика, што танцува. Добро, нема везе. Именно танцува. Е, на шесто место. Ти веќе у кино го гледаш, го гледав, не го гледав. На предпремиера, специјално направена, и ќе раскажам причава за филмов. Филмов е нормално за Super Mario Bros. The Movie. Значи, прекрасна анимација, супер прича и многу беа зачудени, пошто Марио е Марио, Супер Марио, секој го знае. и баби, и дедовци, и чудо. Но знаеш како, никој не знае дека Марио има буквално онака приказна у него, тој огромен универзум. Бев на премиера, го гледав, најако на премиерата беше, имаше еден роденден со деца, многу мали деца, огромен број на деца. Децата вриштеа: „Марио, Луиџи, Пич“, не знам што, ама многу јако, го знаат, бе, брат. Иако имаат, не знам, под 10 години, знаат што е Марио. А Марио е стар Марио. 40 години. Кој не го знае Марио, бе, брат? Ама тоа ти викам, го знаат. И ја го знам, е, фала, мило ми е. Марио. Ама го знаат, ти викам, и баби од 60, ама го знаат, и дедовци од 10. И деца од 10 години. Само најако беше на крај се искачаме, киното редовите беа бели, брат. Знаеш што е бели? У Синеплекс, знаеш какви се? У Синеплекс, нели, црно. Црвени се. Овие беа бели, брат. Пуканки, вриштење, дерење. Го фалеа. Го фалеа, го фалеа. Го фалеа. Не го гледав. И па ја, на пример, не знам ја, на пример, Супер Марио би го сменил со Little Mermaid. 4-6. Па може, да. Ја би го сменил, па ако не и со тројка. Со Guardians. Понатака? Five Nights at Freddy's. Ова никогаш не сватив шо филм е, брат. Five Nights at Freddy's? Козабеља, козабеља. Случајно се најдов кога имаше премиера во Синеплекс. Добро. Знаеш ли колку девојчиња, деца имаше што беа облечени, брат, некако, како да кажам, чудно. Со некои шминки, со нешто, и се чудев што би можело да е, ме разбираш, дека Така, така. не знаев дека е премиера на Five Nights at Freddy. Нема косплеј натпревар, што би било? И доаѓам дома, следниот ден се палам на Facebook, Синеплекс премиера, како помина премиерата на Five Nights at Freddy, и девојчињата сликани што Да. Знаеш ли што е ти фркава со филмов, да ми објасниш? Да, знам. Се шминкаат? Што е работава? Вака, нема да можам да ти го објаснам целиот хајп за филмот, бидејќи и мене многу ме, тоест за франшизава, не само за филмот, бидејќи ја не бев толку запознат дека стварно е толку популарно кај млади деца. Five Nights at Freddy's ти започна како, е, сега не знам дали беше хорор стрип или хорор игра, ама сите го знаат според хорор играта. Играта е, ти си чувар на ресторан, на онаков запусен ресторан, и треба да преживееш као демек пет дена. Да не те фатат тие што се роботи кои што се облечени како мечка, лисица и Чекај, едно прашање, извини. Тоа е како награда да издржиш пет дена или што е работава? Или као у стилот на The Shining, го најмуваат као чувар да е овој? Па ја би кажал дека е у стилот на Shining. Као чувар е овој, овој као чува и му се дешаваат глупости. Морам да признам, пред да го гледам филмот, никогаш не ја знаев причата, бидејќи не сум толку голем фан на хорор, посебно хорор игри, никогаш не го изиграв и не ме интересираше, ама знам дека играта има доста делови. А филмот ти раскажува, буквално го наименува, го наоѓаат ликот да им биде чувар. И сега причата е, роботите одамна изеле деца, душите на децата се у роботите, нешто тоа е. И да ти кажам право, до пред да го направат филмот, тоест пред да излезе филмов, ја немав појма дека, ти викам, дека има толкав хајп. И кога видов дека колку го гледа, заработка, еве го на седмо место е на IMDb најдобри филмови, бев као, океј, ова е сериозно. И го гледаше? Да. И како ти се? Ми се свиѓаше. Многу ми се свиѓаше. Не знам, случајно го пуштив онака на стриминг платформа, гледам Five Nights at Freddy's. Да, бе, шо е, уште една адаптација од игра у филм. Да, бе, шо е? Го пуштам, викам, добро е, бе. А играта си играл? Првата да, но не сум ја завршил. Да, мислам као, у кој стил е као, не знам, у кој стил е? Играта ти е first person и Дека ја не знам, ја прв пат се сретнав со Five Nights at Freddy, at Freddy's. Играта ја играш онака у прво лице, сега, како чувар и ти поминува времето, не смееш да те фатат тие што се роботите. Чекај, и такви работи. Ова ми кажа дека у продавница си чувар. У ресторан. У ресторан, да. Па ресторанот е реално мал, брат. Абе, сега амерички стил, оние Кој е ресторан тука в голем, бе, брат? Абе, во Америка сега какви ги имаш, онакви ресторани што се камионџи кај што идат, кај што свират. Абе, да, знам, ама би требало да е ресторан на пет ката, на колку е тој ресторан? Ти викам, мало е местото за ти да истражуваш, да бараш, да правиш, да пустиш, ме разбираш што сакам да кажам? Знаеш, ти, Ресторан е, ме разбираш? Ти го проби системот на филмот. Као не те Па, разбирам. Го проби системот, некако не фаќа причата некако. Ресторан е, ќе го прошетам за еден сат, цел ќе знам се. Добре, сега имаш ресторан, имаш канцеларијата кај што седи чуварот и сите тие, браво, што исклучи печката. Што ги Ништо повеќе. Не е ни битно, ајде на седмо место. Осмо место кој е? Spider-Man Across the Spider-Verse. Зошто не е на прво место? Ја тој би го ставил погоре, многу погоре. Зошто не е на прво место? Не знам, кецот залепи перфектно, значи за кецот нема, кецот. Не правиме муабет, двојкава сега искочи. На HBO треба го гледам, дел гледав, ми се свиѓа. Ова со син ми го гледам, иначе, затоа толку мој концентрација до пола филм. Кецот е Кецот е ремек дело у анимација. Не само што е ремек дело, туку е за многумина е мастер клас. Бидејќи сега не се разбирам толку како се прави тоа, но е правено не знам колку таму фрејмови и све се лепи, брат. Знаеш, кецот е толку добар што онака да стискаш пауза, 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 ќе видиш нов кадар, нов кадар, нов кадар, нели на нормален филм, стиснеш пауза, ќе видиш блур, едно, друго, вакво, такво, ама на овие на Spider-Verse филмовите, да паузираш ќе ти биде онака wallpaper буквално да си закачиш. Бараме на од Комикс МК, да ги поздравиме и нив. И нив да ги поздравиме. Да, барам една што сподели една слика, вика, дали сте знаеле дека за секоја секунда од анимираниот филм Spider-Man Into the Spider-Verse, за претходниот, Така. Вкупно има 117 минути. Била цртана и дизајнирана од уметници кои им било потребно за една недела да завршат една секунда од филмот. Тоа што ја ти го кажав. Значи, не ме зафркавај, бе. Вториов некако не го прифатија толку многу, мислам дека бидејќи заврши некако на клифхенгер. А не бе, ова е парт 1, ја колку што знам. Треба Да, бе, да, ама тоа сакам да ти кажам, парт 1 и парт 2 ќе има. После ме Killers of the Flower Moon, филм кој што Ој, сега не искочи сега? Буквално сега пред неколку недели, може и пред една недела. Многу Не можеш одма да го ставиш. Ја овие што искачаат на крај у декември, ја би ги ставал 2024. Ја мислам, филмов добива толку хајп пошто е у режија на да, на Скорсезе, Скорсезе. На Скорсезе, Ди Каприо глуми у него и сите такви фаци. Многу пати е одложуван, го одложуваа филмов и луѓе го чека. И ја го гледав филмов и сваќам зошто го чека, бидејќи е стварно Скорсезе прича, вестерни и сите тие работи. Ја не го гледав, ќе го гледам. Ја би ти го препорачал да го гледаш и Killers of the Flower Moon и Oppenheimer се у тешка битка кој да земе Best Picture. Мислам ќе бират, уште не се најавени Оскарите, ама не знам кој би земал. Ја мислам дека би земал Killers of the Flower Moon, а сите други Оскари би ги земал Oppenheimer. Не знам за тоа, од првим да видиме кој какви номинации ќе има. Песнава за од Марио ќе не е номинирана за Оскар, оваа Peaches, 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 Peaches. I love you. Знам дека нешто вика луѓе као демек ќе ја номинираат, ма да не ја номинираат, тоа е тоа. Број 10, The Flash, ова знаеш ли колку ме збуни, брат? Знаеш ли колку ме збуни, кога видов дека топ на 10-то место е The Flash, брат. Абе, зашто да не, не знам. Може би Абе, брат, окей. Беше филмче, да. Ама не е за топ 10. Не е за 10, не, управо си, не е за 10, да сме реални, не е за топ 10. Не, не. Иначе, со кумот, прееска бев на кафе и правевме муавет за Аквамен 2. Добро. И вика, некој вика дека е полоши од The Flash. Аквамен? Двојката, да. Така да, не знам, ја не би го ставил рано е да го збориме. У топ 10. Ама како и да е, Флеш со за мене лично, најдобриот Бетмен, глумец, Майкл Китон. Леле, кога го гледав трейлерот, брат. Значи, искача Китон и вака вреска, знаеш што е Јас знаев врескање? дека ја не знам зашто дека луду, тоа беше најавено дека Китон ќе го Ама да, ама сакав да го видам. Таа гумата, брат. Значи, Китон на оклопот има гума, брат. Знаеш дека Китон не може да се сврти, вака се врти. Знам бе. А, како роботче, Знам бе, дранг, знам бе, дранг. јасно ми е. Од гума, цела, И знаеш цела што е? гума, брат. Што е најако кај Китон, ама у старите 89-та. У филмо, Китон е метар и жилет, брат. Ама у филмовите го прават Така, некако кадар да бате. личи дека е бабачко. Како и да е, тие се топ 10 филмови според IMDb, оценките, со некои се сложуваме, со некои не. Значи ја вака, ја Китон знаев дека ќе биде у Флеш и не ми изненада. Добро бе, па Не колку знам пати како да ти ликна? кажам, не можам да се изненадам на нешто што знам дека ќе го има. Се изненадив на Лук Скајвокер кога се појави у Мандалоријан. Е, тоа беше, дечко, тоа никој не го знае. Се изненадив, брат. Тоа никој не го знаеше искрено. О, ова е супер. О, О. газирано сокче, о. О. Газоза? Ќе преминуваме на серии? Струмка, брат. На струмкица. Серии. Твојата омилена? Мојата, па која друга ќе ја ставиш бе ти бе, брат? Нема, нема друга. Број еден за годинава. Не ми омилена ми е, да кажам, ајде. Серијата е Партали. Партали, Партали. Втора сезона ќе и втората игра ќе делат на две сезони. Ја тоа го знаев одма. Да, Чим бе, да, нормално. Кога Многу е почнав подолго. да ја играм, многу е пологично да ја поделат у две сезони. Да, ама него ли и сепак и самата игра е така направена. Се да не кажуваме зошто, да, да не правиме спойлери. Една сезона Не можеш, не можеш. Све као на Не брзина можеш, ќе биде. Убаво што ја направи у две сезони. Ама втора сезона ќе ја видиме многу понатака. Нема да ја видиме наредниве неколку Не бе, ја неколку колку што годинки. знам 25-та дека втора Не, сезона не, ќе не. искочи. Па, Почнале да као Да, односно, право мислам дека 24-та или почна да Ја мислам дека више може да е готова. Знам дека Педро Паскал одложи да го глуми овој што е од Fantastic Four, Мистер Фантастик, само бидејќи има премногу за снимање. Само малце, еве вика season 2 would begin producing in spring 2024. Требаше више да Премиера 25-та ќе биде. Добро, значи, фактички беше требаше више да е завршено со снимање, но нели имаше, како се вика, Не бе, дечкото го растргна на сите не, страни. не, не, више. имаше протести. Протести у Холивуд, кај што све се запре, све се одложи сите тие Абе, и работи. дечкото више кај све не глуми. Ама тоа ти викам, он требаше да Сега, глуми бе. Мистер Фантастик. Нели Да. Фантастик Фор има Да. најавено одамна филм. Он одбил да го глуми пошто не може да Не може стигне. да постигне бе. Мандалоријан, Last of Us, Да. Спајдермен го снимаше сега. Така. Не знам више. Многу, многу. Дечко, Али како и да е, си заслужува прво место серијата, бидејќи првата сезона беше онака партали. Партали беше. Втора серија е Сока. Сока, Сока не ја Тано. гледав, го кажав дека не ја, кажав дека не ја гледам, не ја гледав, ќе ја гледам. Значи еве, сега оваа ни е последна, последна емисија ни е Пецо, вие ќе работите на 10-ти бе брат. Ајде, режија? Режија, а ако работите на 10-ти, ќе се видиме на 11-ти, ако не ќе се видиме таму на Добро, добивме зелено светло. Значи, ете, така, на 11-ти ќе ја изгледам до 10-ти сигурно Сока. Еј, а Сока со руска, со кифлици, со Со руска, со чипсче, со онака под ќебе, надвор да врне снег. О. Ние како што сме, брат, дебели гикови, оваа сезона ни е Пица, бе, најдобра. брат. Најдобра ни е, брат. Руски, Знаеш, пици, печења, прасиња, јагниња. Само знаеш што ме јебе, брат. Што? Кога идам на посна слава. Увек се враќам гладен, брат. Така, а јас славам дома посна слава. Не, бе. Затоа не ми доаѓаш на слава, пошто Не, нема те бе. најадеме. Не, бе, брат. Како и да е, трето место е Succession. Ја знаеш Succession? Не ја знам. Succession? Ја ја знам серијава, бидејќи многу пати ми искача на HBO, на HBO Max. Ја немам гледано, морам да признам, бидејќи не ми изгледа интересно, но тоа што имам слушнато, Чекај, бе, овој не е брат му на Home Alone? Па немам појма да ти кажам право. На дечково на Не сум ја глумецот. гледал, не можам да ти кажам. Као се вика глумецот на Home Alone, као беше, на, баба, нема везе. Не е ни битно, не ги знаем. Многу, многу добра прича, бизнис, стариот нешто го го дели бизнисот на децата, нешто тој стил, ама знам дека е многу добра прича тоа што имам слушнато. Не можам да зборам бидејќи искрено ја немам гледано и не ми личи интересна, ама ајде, можеби некој алтернативен свет ќе ја гледаме. Black Mirror. Black Mirror. Последнава сезона не ја гледав. Јас се гледав. И го гледав филмот, нешто и интерактивен. Аха, е, тоа е. Тоа е многу јако. Првите 10 минути го убив карактерот. Браво. Му кажав да се фрли од тераса, брат, и се фрли. Па нема појако. Нема појако, брат. Е, тоа, Одма, брат. Тоа е Black Mirror. На кое место 10 минути го утепав карактерот. Кое место ја ставив ја Black Mirror? Прва или втора, ја, Прва. Ја ја ставив на некој. Да, ја ја ставив на прво место и ми е драго што ја имам ставено таму како најдобра серија. И последна епизода беше, епизода, сезона беше многу добра. Ќе ја гледам некако со минатата епизода со Мајли која глуми, која го даваше гласот. Да. Некако као многу да ми избега од овако и може и ради тоа не ја гледав, ама ќе ја гледам. Сигурно. Само да ти кажам, мислам дека добра одлука направив што правиме мукбанг, брат. Така? Да ја крстиме епизодата. Мртов гладен сум, брат, не заеба, ништо немам јадено. Мандалоријан, ова сезона 3. Да. Реално ја гледав на рикеп, што е она. Да, исто. Мислам, ја гледав, ама далеку е од првата сезона. Многу е далеку. Што туташ, а? Напиши сокче. Сокчето, не дека сокчето. Туцам, да. Е, после доаѓа, или имаш уште нешто да кажеш? Ништо, не, некако цело време се врти у круг, брат. Цело време, но истото овие двајца нешто идат, мора нешто да сменат у Мандалоријан. Мене не ми се сви. Знаеш, значи, го направија карактер Мандалоријан, што Мандо, што би кажал Мандо, кај да се појави си онаков, ајде, идеме! У Боба Фет која се, он ја извади цела сезона, човече, цела серија. Добро. Не ми малце. Интересно е. Цела сезона, цела серија за Боба Фет ја извади он. Реално, што му направи специјална епизода. Две епизоди, или три, да, две бе, ама он дојде, брат, и ги спаси, и, да, ги реши сите, да. Шесто место. My, One Piece, твојата. My favorite, my precious, што би рекол другар ми Голум. Морам да признаам дека до моментот да ја пуштам на Netflix, ја гледав дури серијата излегува, ја ја гледав у, како се вика, у Берлин на аеродром ја гледав. Бидејќи патував нешто тој период и успеав првите три епизоди да ги изгледам на аеродром. Морам да признам дека се до моментот додека не стиснав плей да ја гледам, имав страшни очекувања што може да се деси и сите тие работи, бидејќи One Piece мене ми е, како да кажам, тетовирано ми е тука, брат, на срцето. И не сакам ништо да се деси, ни лошо, ни и кога Netflix реши дека ќе прават live action, јас сакам да се фрлам од тераса, бидејќи не можам, плюс Netflix. Не е најдобра, може многу подобро, но искрено многу ми се допаѓа. На шесто е. Многу ми се допаѓа начинот на кој што ја раскажуваат они приказната со оваа играна серија. Е поразлична од мангите? Не е толку, но имам. Да, као што знам, мангите се многу, брат. Колку броја има? Не знам. Од мангата многу долга е, дептен. Има 1102 чаптери до сега. Така, у првава сезона 107, мислам, волиуми си има. Чекај, за у прва, за сезона? Не, не, зборам за мангата. А у прва сезона има опфатено цело тоа што се вика East Blue, East Blue сага, тоа е првиот дел. 100 chapters, мислам? Да, 100 chapters се. И ја видов ја слика на споени, сите беа One Piece. Искочи на една полица на не знаеш колку као беше, да ти ја пратив, мислам. 100 и колку се? 7, мислам. Нешто 100 и нешто. Али ти викам, до сега има издадено 1102 чаптери, овие снимија 100. Значи уште многу имаат. The Fall of the House of Usher. Ако знаеш, брат, кажи ми што е, не знам. Мислам да не, не, муабетот ми е, немам гледано ни трейлер. Ништо ни ја. Може да е некој хорор, ова да е добар хорор. Личи на хорор. Можеш ли да побараш дали е некој стрип? Мене некако ме потсеќа на некое име од стрип. Така ми личи. Едгар Алан По, брат. Оу. Adapted for the works of Edgar Allan Poe. Ова би требало да е. Океј, значи правиме грешка зашто не сме го гледале. Мора да го гледам, пиши го таму. Еве. За гледање ова. Би требало да е Гледај интересно. куче. Така. А, Гледај куче пишев. Ако. Еј, следна е Следна е Тед Ласо. Имаш гледано? Тед Ласо. Не, Леле, многу пропушташ. Многу пропушташ. Бетмен. Пак ли бе, да? Ај бе, една сезона, една епизода, А, Бетмен. Крена, да. Ај ќе те кренеме. Ама рековме дека Бен Афлек е добар, рековме. Све рековме, те сакаме. Мислам дека пак ќе падне, ама добар. Не, не, го наместив го, Го наместив. Малце да ја згрбае. И? I'm Batman. Еј, Тед Ласо е многу добра прича. Тренер на амерички фудбал. Доаѓа у Англија и е тренер на фудбал. Оној фудбал што си го знаеме и сакаме. Ама многу добра еднака драма има и сите тие работи. Комедија? Има и комедија. Има секакви елементи. Ја мислам дека е комедија. Јас знам дека ти си фан на фудбал, посебно на англиска лига. Да, И бе. поздрав до Пеца што е фан на фудбал. Да, бе, се навијам за клубот што во Врвна моментов серија. Не знам кое место е доле, ама не. Еј, ја гледаш онаа, бе? Која? На Рајан Регалци, на овој, на другиов кој зимаат клуб, тоест као документарец е. Ау, знам за што ми збориш, ама немам гледано. Знам која е. Не, мора да ја гледам таа, интересна ми е таа. Ма чекај, тоа не е документарец? Документарец, Така, да. пошто Ама знам дека као серија е. Да, бе, да, пошто знам дека они си има фактички клуб купено. Да, бе, да, и сега као го работат у ствари клубот. Еј, следнава серија. Ај, кажи ја. The Bear. Еј, знаеш на што ме потсеќа на The Bear? На што? Не за За јадење. Серијава, за името, брат. Аха. Кој на Cocaine Bear, брат, на филмот. Ау. Не го гледам. Не. Многу е мрдна филм. Го гледаше? Ни добар е? Да. Ќе го гледам. Многу ми е. Тој филм ми е онака да, колку треба, ама не е за, не може сериозно да го сватиш. Не, не, таков е Б продукција. Мислам, не е Б продукција, ама од тој стил е. Мислам дека по вистинска прича. Да, да, да. Така. Ама не е толку хардкор, Ама не е толку, да, ама Овде е хардкор, брат. Да слушнеш дека вистинска прича, Замисли на колку е јако, шмркана мечка тепала све живо и Замисли диво колку е пред јако. неа. Од тука вратава ни доаѓа мечка и си зима Со бело на носот, со, него. Абе, имате ли нешто? И Да, со бе, како бега таму? Еј, The Bear. Ај, The Bear, The ајде. Bear е изгледав. Забегавме многу The Bear, многу. Две сезони се, The Bear. Ги изгледав буквално пред два-три дена. Леле, колку добра серија, брат. Леле, причата. Не, ликов ми е многу јак. Многу фраер. Така. Причата е, главниот лик што е The Bear има работено во Нома, што е најпознатиот ресторан во светот. И сега брат му умира и се враќа во Чикаго да отворат ресторан. Ама рачунај, од Нома ти да се префрлиш во Чикаго, во дувло, онакво да работиш, е онака мрднато. И целата прича им е, он е заглавен на дроги, иде на рехабилитација, води ресторан и такви работи. И целата им е да отворат сериозен ресторан, кој што ќе биде Мишелин. И многу добра прича. Ја изгледав онака две сезони. Ова е на Hulu, а? На Hulu е, брат, ама ако и тебе и на сите што гледаат, многу ми ја препорачувам, бидејќи е хардкор приказна, брат. Драма, врескање, абе, свашта има. Типов го знам и многу, многу ми е глумецот, самата фаца ми е Фацата, фацата, брат. Така. И ќе има трета сезона, што многу ми се допаѓа. Да? Најавена е. Ген В, број 10. Gen Z, а, V. Ген V би го ставил погоре, брат. Да? Брат, The Boys. Кај ти е, еве го. Еве го, да. Ај, фати го. Volume 1. The Boys. The name of the game, the name of the game, да. Значи, немаме зафркаве, многу, многу јако. Прејако. Добро, супер. Од серии се толку, не знам. Тоа се топ 10, ќе ја гледаме таа листата, други филмови од 2023? Чекај, тоа се што не бе други, ова е па листата, а што искочи до 23-та? Да, бе, да, да. Да кажеме што искочи, што ќе искочи да, да, само чекај да видам нешто е овде. Се збунив. Не се збуни. Вака, вака, е, аха, добро. Ајде бе, ќе гледаме. Ајде кажувај ги, ја дури најдам на телефон. Rebel Moon, брат. Ова сакав уште прееска да те прашам за Rebel Moon. Се уште не ми ја гледам. Вечерва сакам да го гледам, бидејќи утре идам на пат и сакам да го гледам. Зек Снайдер ми идам. Ајде, што на пат? У Турки. Со автобус? А, aeroplane. Па гледај си го авион беше. Па да. Остај си го за утре, тоа ми беше. Готово. Како и да е. Остај, остај, ама не знам, 2 сати е пат до Турција? Толку е, да. Е, па таман. До Истанбул е сат и 50, толку. Е, па таман. Зек Снайдер ми иде на, кажи ги, на Дизни и вика, сакам да направам Star Wars филм. Јок, обаче, излавај, излавај, нема да го правиш филмот ти. И вика, кој ве ебе, ја ќе си направам свој Star Wars со Netflix. Чекај, тој исто, не знам ја шо е. Да, да, тоа е буквално тоа е причата. Марш да не те гледаме, ти многу се фураш со дисиња, не може кај нас да правиш Star Wars филм. Нема тебе, дали ќе му даеме на Тајка Вајтити. Да ви ебам матер, да ви ебам Дизни. Како и да. Не пцуј на подкаст. Не, морав. Ќе ставиме бипче едно. Пецо, стај бипче. Пецо, стај едно бипче. И? И, ми кажа, не, читам критики, многу, многу различни мислења. На некои им е предобар, на некои им е онака. Сакам, ти викам, сакам да го гледам, бидејќи многу потсеќало на Star Wars, што е добро, ама би го гледале, мислам, би го, да, би го гледале, па би го раскажувале. Вонка? Го гледаше? Не, извини, не, го гледав, го гледав. Го гледаше? Го гледав, го гледав на стриминг платформа. Абе, Тимоти Шаламе ми е многу фраер у последно време, бидејќи снима, брат, све работи, многу добри работи. Искрено не сакам да го споредувам со Charlie and Chocolate Factory со, како се, со Џони Деп и тој стариот, ама добре, е стариот, сега да не го рачунаме многу. Некој се убаво му лепи улога, бе. Многу, многу. Значи, ти викам, Тимоти Шаламе е глумчиште, брат. Значи, младо, и јас за него искрено гледам долга кариера, онака у иднина. Ја на самата слика, ја која го видов на постерот, многу ми залепи на Вонка, бе. Да, причата е буквално онака ориджин и се гледа стил што е сниман од Тим Бартон и стил што е сниман од, не знам кој е режисеров, не е ни битно. Пошто Тим Бартон, како што го има снимано Бетмен и сите останати, има оној мрачниот шмек. Да, бе, да, Тим Бартон. Било што ти гледа од Тим Бартон, све е мрак. Да. Не за мрак, има посебен стил. Тоа, бе, тоа е посебен стил. Иначе, убаво ме потсети за Бетмен. Што мислиш Бетмен Returns, дали е Christmas movie? Со Пингвин и со Кетвуман. Па, шо знам. Чим овој, чим Die Hard може да Ја би го гледал за Крисмас, така да. Крисмас movie, тоталка Крисмас movie. И за Крисмас и се дешава. Да, буквално сега излезе пред вчера и завчера, кој беше? Како се вика најновиот Spider-Man, Far From Home или No Way Home? Кој беше третиот? No Way Home. Да. Викаат No Way Home е Christmas movie. Iron Man. Е, па не знам, бе, така си. На крај, нели, на крај Spider-Man се, она, паѓа на кај елката. Не е ни битно. И ти викам, Вонка е интересно. Некоја си ориджин приказна, ама многу повише боја, брат, што многу ми се допадна. Вреди да се гледа. Мислам дека уште трае. Мислам дека уште трае у кино. У кино би требало да го има, да. Така да, кој се сака? Па искочи сега, ама и не е ни долг многу, бе. Не бе, краток е. Брзо се гледа. Супер, да. Аквамен, си кажавме за Аквамен. Кажавме. Барби си кажавме. Годзила Minus One. Годзила Minus One. Многу го фалат, брат. Така? Значи, ептен го фалат, тоа што го гледам на интернет, многу го фалат, многу го вика, не знам, јапански е филмов. Добро. Ќе го гледам, Не, не дека ќе го гледам. Сигурно, еве, гледам и на IMDb оценка има 8,4, Годзила со оценка 8,4. Да, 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 да. Може би викат, може да е и најдобар до сега Годзила. Да. The Hunger Games. Не би го гледал. Зашто го фалат и овој? Ја би го гледал овој. Би го гледал. Кецот Hunger Games ми е интересен, ама некако не ми се свиѓа таа прича на Hunger Games. Зашо бе? Не знам. Мене ми е окей. Ја, знаеш кој Hunger Games? Последниот, нели, последниот беше парт 1 и парт 2, на два дела го, да, да, да. Парт 1 до негде го имам гледано, парт 2 не го гледам. Некако не ми се свиѓа таа прича. Индиана Джонс. Охо. Та, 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 на, на. Ама, ој леле. Ој леле. Ој леле, кичмата, ој леле, кичмата. И него го заболе. Зашто прават? Не, прво ја би прашал, зашто направија четврти дел и после го продолжија на пети дел? Не знам, брат, најискрено. Трилогијата е прекрасно нешто. Трилогијата е првиот дел Индиана Джонс, брат. Првиот дел му го даваш на дете, ти вика: „Тато, сакам да сум археолог.“ Сакам да сум Индиана Джонс, Индиана Джонс, да. Археолог, бе, брат. Така е, сакам да сум Индиана Джонс. Мал, ја мислев дека машкото се вика Инди, дека девојчето се вика, дека жената се вика Јана, Јана. И дека детето се вика Джонс, брат. Е, па, е, се. Да ти кажам, не па археолог. Од што сум знаел што е археолог, бе? Кецот е ремек дел. Двојката дава некои онакви хорор елементи, и тројката го имаш, брат, Шон Конери, татко му на Индијана. Е, па не може боле да е, брат. И после колку години таму, му прават во Индијана Джонс има вонземјани. Абе, ајде, бе, нема. Не сум го гледал. И не треба да го гледаш. Ни четворката, ни петката. Не, бе, ке два, три, толку, крај. Не може, овие, значи, не ги прифаќам како филмови. Овој Dial of Destiny time travel му прават на овој да ти. Абе, ајде. Наполеон? Сега, не, не, ќе ги збориме за филмови што искачаат, сега ми текна ништо, ништо. Наполеон? Ја би го гледал. И ја сушто не знам зошто не сум го гледал, а стварно сакам да го гледам. Многу. Бидејќи е Ридли Скот, прекрасни промоции му прави. Глумецов да како се викаше Џокер, што Жоакин Феникс. Жоакин Феникс. Да. Многу му лепи Наполеон, брат. Врвно му лепи. Знаеш дека Наполеон има едно, па може би преку 20 адаптации на филмови, ама стари, француски, вакви, такви. И сега не знам како беше причава, мислам дека Джеймс Камерун требало да биде режисер на овој филм, ама не му го прифатиле. Мислам дека нешто барал голем буџет или не знам што. И му дошол чичко, како се вика, Ридли Скот и рекол: „Ајде, обаче, сад, сега да го правиме.“ Што има после надоле, ништо не ме интересува. Silent Night, The Creator. The Boy and the Heron. Ова го фалја многу како аниме, брат. Е, сега ќе ти кажам што е финта. Не знам, ако си го гледал за аниме. Не сум го гледал, но сега ќе ти ја раскажам приказната. Филмов анимиран е од студио Џибли. Студио Гибли или Џибли е најдоброто студио за правење анимирани филмови. Приказната со филмов беше не сакаа никаква промоција да му прават. Зашто? Нема ни трейлер, нема ни промоции, ни ништо, директно у кино. Пошто знаат дека има толку голема публика со годините собрано студио Гибли и не им треба промоција, само го стаја у кино, гледајте го и го испофалија луѓе. Па најубаво така, бе. Па најубаво. После имаме, брат, The Creator. Е, ова е исто еден sci-fi филм што не знам, не ми остави некој впечаток да го гледам, иако знам дека фанови на sci-fi прилично им се допадна, иако има различни мислења. Gran Turismo, Gran Turismo, не знам, брат. Gran Turismo е според реална прича. Стварно, чекај. Да. Ова е од играта, така? Да, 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 да. И у ствари ги споиле играта и реалната Не, не, сега ќе ти кажам. Играта е направена од многу одамна, од јапанци. Играта на PlayStation кец имаше. Така е. Не знам кое време, кој период прават натпревар за да најдат гејмер кој што ќе го прават професионален возач. И целата прича е стаена, се не знам како се викаше ликот. Не, не знам. Ќе го пише, не е ни битно. Ликот е сѐ уште активен возач у, како ја се викаат трките у Гран Туризмото. Мислам, у реалниот свет. И многу добра адаптирана прича. Па, Trolls, брат? Не знам, никогаш не сум го гледал. Гледал, ја Не. Не сум гледал Trolls. ама многу го фалат деца, сакам да кажам, што Така? гледале, да. Им се свиѓа едноставно. Ја мислам дека за филмови е доста, да преминеме малце на серии. Чекај малце, Супер Марио имаме. Добро, ма ги спомнавме тие, шо? Да, тоа го со Спајдермен, не знам. Ај, уште малце, да, ај ми уште 2 секунди нешто вака. Mission Impossible, да? Не го гледав. Не го гледаш? Не. О, The Marvels? Го гледав. И? Не. Ја не го гледав, дека знам дека е лош. Ужасен. Така? Ужасен. Што искочи друго? Џон Вик го кажавме, Шазем? Fury of the Gods го гледаше? Ја го гледав, ја го гледав, окей ми е, филмче, онака. Филмче е филмче, кецот е многу подобро, ова ми е филмче. Guardians of Fast X, ја Fast and Furious ги оставив, брат, на, не знам, шестка, седмица, нешто. Ја кога умре овој Пол Уокер. До таму, брат. И тие последните два-три дела ми беа многу досадни, ама пак. Не беше When I see you again, ајде, when I see you again. Fast and Furious беше кецот, двојката и тројката. Тројката. Толку. Толку. Друго, друго е, ајде. Друго е за нека порасне. Blue Beetle. Е, овде луѓе многу го хейтаат Blue Beetle, не знам зошто го хейтаат многу. Ја едноставно го гледав, филмчето не ми беше вау да паднам у несвест нешто, ама ми беше филмче, не знам. Не беше, значи, ја би му дал шестка оценка, ама зашто, мене не ми е јасно зашто толку ги ругаат, брат. Шо е поентата, шо поише ќе изругам, нешто не ми е јасно, брат. Не знам, искрено, не можам да ти давам конкретен одговор на ова. Не си го гледал? Не, не, сум го гледал, ама не знам што одговор ти давам зашто го ругаат. Тебе ти беше филмче, така? Филмче. Не беше нешто Не, не до беше. степен на Endgame, на, да кажам, на MCU. Така, така. Фаза 1, 2, 3. Мене Blue Beetle како карактер ми е, многу ми се допаѓа во анимираните Ја не сум го гледал, ја прв пат со него се сретнав во Injustice 2 во играта, брат. Добро, таму е добро. Искрено, стварно не знам зашто го хейтаат, можеби треба да прашаме некој зашто. Така да, да. Не, ти викам, не дека нешто вау, добар е, ама не е ни катастрофа, што знам. Да. Dungeons and Dragons, брат. Ау, тој не го гледав. Не го гледав ја, ама многу луѓе што се по D&D го фалат. Им се свиѓа, вика дека филмот е баш како за играта да е. А исто така Baldur's Gate 3 ми кажа дека и играта е како D&D, у стил на D&D. Да, ми двојката и кецот D&D се. Така? Е, па, да. Значи, треба да се гледа, ќе го гледам овој. Не го гледаш. И да го гледам. Да, да. Гледај, гледај си го. Transformers. Transformers. И тој го гледав во кино. Добар е? Како ти што имаш прича, ме частеше девојка ми, и ја една другарка така ме частеше. Е, спонзор. Е, па сега, не. Мора некојаш. Добро. Ми се свиѓаше. Ми се свиѓаше. Ја, знаеш што сватив? Дека дома имам Transformers. Добро. T-Rex. Оу. И као мал, значи, ти рачунај, тоа е оригинал е играчката. Добро, метал. И као не метал, пластика сега, не сум до толку. Не, значи не се руски, значи амерички се. Амерички се. Пошто Русија метални, брат. 100% ќе беше метално. И некако и играчкава не ја поштуе, брат. Не знам, знаеш, ти си имаш некако почитување спрема играчките, ова не ја почитував, ја трескав, ја. Многу ми беше сложена за склопување, брат. И уствари дознав дека стварно има трансформерси што се диносауруси, да, бе, да, или мајмуни или не. Ја не знаев дека е нешто така. Па искрено, ја до пред филмов не знаев, иако у тие стари И малце ми е глупо, брат, што знам сега, Трансформерс да е Тирекс, не знам. Малце забега со Трансформерс, Добро, како и нема веза. Ќе преминуваме на филмови? Серии? The Flash го кажавме, сакаш да Тейлор Свифт да правиме? Муабет. Може. Тейлор Свифт. Супер е. Ми е омилена пејачка. Со десетиот дел, брат. Чекај да ми се оставам за Тейлор Свифт. Омилена пејачка. Сакам на концерт да идам. Сакам да издерам Тейлор! Се шалам, не знам. Со десетка. Го гледаше? Што? Пила бе, со. А, не. Не ми се свиѓа таа. Ги гледам се. Expendables четворката, брат, со најјаките, сите што се најјаки, што се пукале, таму се, брат. На стари години. Знаеш како било тоа? Expendables пробуваат да направат пари. Ајде снимаме уште еден филм, брат. Ајде, ајде, пукај, ајде. Пукај, бе, ој, леле. Ајде, ау, чекај, не го кичма, не го кичма. Еј, Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem. Тоа ти да си го гледаш. Ја го гледав у кино, знам дека си нормален, да. И? Значи, топ е филмот. Филмот е многу јак, брат. Немам нинџа. Сплинтер до душе не ми се свиѓаше, ама филмчето Не, убавината е што си дзензаше, бе, брат. Топ си беше, си не се спаѓаше нацртано. Не, убавината е како Спајдер беше тој стил. Ама нема везе што, нешто ново од Нинџа Желти, брат. После? О, ништо, Ant-Man and the Wasp, Quantumania. Не збориме за такви лоши филмови. Да, малата сирена. Не ја збориме, што има нешто друго. Преминем серија. Ништо, ајде да идеме серија, ајде. Percy Jackson and the Olympians. Percy Jackson and the Olympians, не знам. Кај до сега беше лошо, па уште полошо го направи. Не, не сум гледал ни еден ни филм јас до сега, па не. Ја ги имам гледано и се многу лоши, а серијава ја вика дека е ужасно нешто. Чекај малце, ова збориме шо ќе искочи? Не, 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 серија од 2023. А, ја, нешто. Само ќе ги убрзаме серијава, пошто се досадни малце. За да кажем што ќе искача. Збунил овде, добро, само малце, да, 2 секунди, извини. Ајде, една, две, три, е, готово си, бе. Како и да е. Добро. Монарх има, The Legacy of Monster, тоа е исто Годзила. Да, па гледај сериите, до душе ги кажавме тие у топ 10, брат. Тие се најглавните што искочија годинава. Не знам друго што искочи, брат. Па тоа е у глобала. У глобала тоа е, брат. Ништо, ајде да збориме ако Squid Game, The Challenge. Еј, тоа го гледав. На Netflix и као играта? Као Да. Серијата? Да. Ама чекај, чекај, ама за Challenge беше, пошто има сега две. Challenge мислам дека е азици глумци, тоест не глумци, туку спортисти, чуда брагови ги има собрано во игра, ама сега имате документарац, реални луѓе што се пријавувале. Па реални, ова е као, чекај. Би требало да е тој со Има два, сега ова е од Netflix, брат, мислам. Абе, двете се, сите се од Netflix. А па не се. Не е ни битно, ама окей. Ајде да кажеме импресии за филмови што доаѓа следната година, сакаш? Ајде, ајде, ајде. Може. Што има прво? Че, што има интересно? Чекај нешто да видам овде. Dune Part 2. Чекај, многу го убрза ти. Ајде почнеме од Одма на главно, кажи. Не, ајде почнеме од ова, од If. If, If е немам гледано, најискрено. Освен што е кафанче у кисела вода. If е филм со, како се вика, Deadpool? Ryan Reynolds. Нешто со Imaginary Friends, нешто тој стил. Нечево ме потсеќа на ова, Мечено као се викаше, чекај. Од Monster Inc? На Пенингтон. Не знам Аха, окей. дали си гледал. Ја, потцртаните од Сидни. Добро, ви на четврто место што е, брат. Значи, не се нормални. Ама не, ова, до ова ги наброја само. Не, не, само ти кажувам што има на четврто место. Beverly Hills Cop Axel F. Значи, прават римейк со Beverly Hills, Еди Марфи не, значи, одбројува денови више човекот, они го пикаат у нов филм, бе, да глуми, бе. Абе, Зашо, бе, брат? Не знам, мој, старе, не, дека Еди Марфи е глумчиште, ама. Бе, брат. Ќе видиме. Еди Марфи е глумчиште, ама. Ја на Еди Марфи би му дал шанса. После има нов Mean Girls, тоа многу ги пали. Dune Part 2. Dune Part 2, со Дейв Батиста, едва чекам да го видам. Не, Dune не е заебанци, значи сериозен филм е. И Part 2 и до Part 10 нека идат ако сакаат. Ја би ги гледал сите. Кунг Фу Панда? Четворка? Многу ми е лош трейлерот. Не ми ветува ништо. Буквално Кунг Фу Панда првите три дела ги изгледав сега пред месец дена, можеби. Првиот е фантастичен, вториот е така-така, третиот е онака предобар, освен со што има ужасен хумор. А четворкава не ми ветува нешто интересно и такви работи. Џокер двојката, ау. Folie à Deux. Не знам да го прочитам наистина. Химен отиде. Химен. Ајде, ајде, ајде. Ајде, останеш одма, ајде. Ајде, опа. Што е ова од тебе овде? Мирен. Пак ќе го бутнеш, пази. Џокер 2, едва го чекам, брат, така, да искочи. Леле, кецот колку беше добар. Кецот беше Кецот колку беше. Овој вика Знаеш што ми се деси мене? Но Џокер си отидов, first impressions ми беше разочаран, брат. Зошто? Не знам. Си отидов као, знаеш, онака ме допре и си кажав као, абе, ајде, што ти е, знаеш, дали си нормален, како, што не е нормално ова, ме ради, као таков, као разочаран. Глупе филмов, као не, ама после следниот ден кога одспав, си викам, и, викам, филмов е прејак уствари. Вториот дел. Разбираш? Некако така, ја убав од првин знам да многу лош коментар. Абе, знаеш што, мислам дека те понела. Ама после кога ќе преспијам, па да имам друго мислење. Мислам, знаеш што те понело? Она чувството на, окей, Џокер е, сакам да го гледам Џокер, ама не, Бетмен, не, Џокер. Не. Или не те понело тоа? Не. Добро, ама како и да е двојкава, ја мислам дека ќе биде па едно 10 пати подобар. А како ќе успеат тоа, не знам, со тоа е ремејк. Гага што ќе глуми. Абе, шо, шминка ќе стават, ќе биде. Да, уствари, Харли! Дека, да, па чекај, као Харли Куин е најавена, да? Да, да, да. Мислам дека требаше да ја чуват Харли Куин за Па што? Дека реално, добро, не. После има Фуриоса. Фуриоса. Мед Макс, јас се зачудив кога видов дека уствари за неа ќе прават филм. И јас сум зачуден. Mad Max Fury Road е Добар е филмот. Плакнење очи е толку што е добар. Значи, од таа позната фантастична трилогија на Луди Макс, направија Fury Road. И беше, брату, леле, колку беше добар со, како се вика Веном што го глуми? Том Харди. Том Харди. Значи, Том Харди у филмот е фантастичен. Фуриоса, што е ова, Ана Тейлор Џој? Мед Макс кецот. Го имам гледано. Сите три ги имам гледано. Нема со Мед Макс. Каква врска бе, што ти е тотално различно е бе. Како беше, убиваат жена му, овој се одмаздува. Мислам дека го немам ни гледано, бре. Ја го имам и многу ми се свиѓат, ама нема врска Луди Макс со Мед Макс. Али Фуриоса што е Ана Тейлор Џој, не знам зашто. Мислам дека има и трейлер за ова и стварно е многу глупав. Не бе, ја на почетокот кога видов, окей ми е бе за ликов, за Фуриоса. За Фуриоса? Да, да. Ти си знаеш. Јас си знам. Годзила Микс Конг. Леле, брат. Зашто? Не, ќе се затепаат Годзила и Кинг Конг по 116-ти пат. Чуму, брат. Абе, леле, колку е јако. Ќе ја мозиме ли кравата додека не сваќам. Абе, по 116-ти пат ќе се затепаат. Абе, не, вау! Не се нормално. Не знам, не знам што, мора и Мили Боби Браун да ја Е, па сега. бутнат у франшизата, за да им донесе пари и тоа е тоа. Дедпул 3. Ми се скри. По чо? Под Вулверин. Аха. Шо ја едва го чекам, ја едва го чекам. Го чекам, брат. Го чекам едноставно. Ама знаеш од кој го чекаме? Од првиот го чекаме, Вулверин да се пријави, да се појави. Гледам, сум сап со имиња. Хју Џекман. Хју Џекман. Да му се пукнам. Едва го чекам. Леле, леле. Е, овој ќе биде филмиште. Викаш? Овој ќе направи милијарди, брат. Ќе биде Хју Џекман. А, да, ќе за, извини, за филмиште, да, јас за друг си гледав овде, па ќе направи, да, бе, брат, овој ќе, уствари, знаеш дека само овој филм е пријавен за 2024 Марвел? Да. Само овој филм е. Имаме после надоле нешто напишано. Не, бе, Еко е 10 јануари, Тоа е серија. Еко е серија. Deadpool 3, Deadpool, Spider-Man, Your X-Men. Friendly Neighborhood Spider-Man, тоа е серија, X-Men е серија, Агата е серија и Eyes of Wakanda е серија. Ќе ги спаси малце. Само еден филм ќе ги спаси. Викаш? Па не знам дали ќе ги спаси. Нема да ги спаси, ама ајде. Гладиатор двојче. Може да ги утепа, брат. Е, па сега. Као што имам, ај. Пречувство. Гладиатор двојче. Гладиатор 2. Не, пази само кадров, колку е јако. Ја изедовме цела пица, има останати парчиња, брат, што си ги јадеме. Никој не ги јаде, брат. Не, на овие ќе ги чуваме за Пеца, па шо и он таму Е, гладен. Да, Пецо. Пецо, чекај. Пецо, ето ова само да гладен е, да гладен. Го дојадам, другото е за тебе. Абе, колку и да останале, еве, две таман. Ајде. Како да е, Гладиатор двојка, брат. Не знам. Не, зошто двојка? Зошто? Не, ба, сега. Чекај, ова си го земам кулече. Да, испера да, дека се е у мода, не знам дали знаеш, да се прават сиквел на стари филмови, ја. Сиквел, римејк. Иначе, коментар имаше на претходното видео за моментот кога кажа ти која е добра сиквел серија. Аха, го прочитав од House of Dragon. Добро. Не знам од кој беше дечкото, нека Од не Давид од Комикс МК. Не, него не прочитав ни никот, само коментарот го прочитав. Управо е. Управо е, да. Ама не, да. тоа не е Ја сиквел. ти кажав дека има добри серии. Ама не, тоа не е сиквел, тоа е приквел. Е, да, ако гледаш па Ама приквел. добро, окей, спинов. Како спинов ќе Го сваќаме шо Да. се сваќаме. Ама убав коментар, коментарно место. Да, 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 да. Beetlejuice 2, брат. Ја ни кесот го имам гледано, лепа двојката. Ја го имам гледано. Кој ќе го слушне ова за Beetlejuice, бе, теќе за оној за црнецот на Инстаграм што е да Еј, да, Beetlejuice го па тоа е. викаат. What's not, to Не знам. for Не them. знам. Да. Spell red. Red. R G G M. Hold on, Beetlejuice. Kingdom of Planet of the, а до кога, брат, со Кажи ми Planet дали of the само Apes? е на Тим Бартон или не? Сега ќе У видиме. режија. Пошто мислам дека одамна не Сега се. ќе видиме. Режија, не бе, брат. Ништо, го скокаме, не го гледаме. Ghostbusters Frozen Empire. Да, Ла. брат, до кога бе? До Е, кога бе? морам да ти кажам, ако ги немаш гледано, двојката, има еден многу добар момент. Дојат Ghostbusters, Ама чекај, извини, овој знаеш од кој е двојка? Од тие со жените. Не. Или кој е овој? После тоа има, не знам дали овој тој, после тоа има уште еден со дечково од Stranger Things. Ау, со, знам зашто ми збориш. Е, сега не знам дали тој искочи и ова е као втор дел Не или знам, не знам, не, ова ова е е мртво, ова е тој мртво. што треба да, што мислам дека е. Не, ова е ненормално. Двојката, Ghostbusters, тие се легендарните. Дојат Ghostbusters на детски ројенден и пуштаат музичето. Знаете ли кој е? Химен! И овие вака се гледаат. Еј, па не Who you gonna call? He-Man! Да. А, да, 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 така беше. Who you gonna call? He-Man! А, па не е He-Man. А. Ghostbusters. Значи нема подобар. Не, добри беа, првите три дела мислам дека Да, да, да. три се, така. Кецот е супер, двојката е супер. Добри, добри, тројка, ама после тие Така. катастрофа. Мадам Веб. Е, па Не еве ти правам уште муабет. еден. Не правам муабет, зашо? Чуму да правам муабет, брат. Еве ти уште еден wannabe Marvel филм. Ама чуму да правам муабет, брат. Добре е таа Сидни Свени, остај. Lord of the Rings, The War of the Roh, Roh, А, бро, ќе се видиме. Утре. Рохрм. Не знам, брат, ја не ја гледав ни оваа што искочи лани. Тоа е со оваа Rings of Power не гледаш? Rings of Power не ја гледав. Не знам зошто. Лошо е. Лошо е. Не знам зошто, Лошо е. ама едно овде, едно човече ми седи и ми вика, не ја гледај, ќе се заебеш, ќе ти се упропа. Убаво, убаво, не. Као Слушај Хобит. си. Добро. Слушај го човек. Значи, да се Alien, брат, А, ман више. Не знам, не знам, не знам, брат. Rebel Moon Part 2. На, Деве кога направи кец пак двојка. Па сега го направи. И ова е на крај, декември ќе искочи. The Fall Guy, чекај малце, The Шо е Fall Guy. Fall Guy? Cole Sprouse, a stuntman who left the business a year earlier to focus. Со Райан Гослинг. Боже Господи. Не знам ова што. Ја мислев да не е според играва The Fall Guy. Па, зашто? Нешто би било чудно, поинтересно, да. Да. Нема, Inside нема Out чудно. двојка. Inside Out двојка, кецот ми се свиѓаше. И мене ми се свиѓаше. Добар беше. Двојка ќе има нова реакција што се, како што беше, депресија е новата реакција нешто? Не би, или немаше. Де тоа тажно беше што ми беше. Да, тоа тажно беше. Мислам Може, не, нямам дека или депресија или трейлер. нешто несигурност, така нешто е двојката. Гарфилд, еј, Гарфилд. Од мое време. Добро. Иначе, за Џон Уик тоа што е спинофот Балерина, сега го видов. Ау, чекај, тоа ќе биде Да. Џон Вик? У, ќе го Затоа те прашав како се вика таа што танцува и Балерина. А, и Киану Ривз ќе го има? А, сега кој би знае. У, ова ќе биде уствари новиот Џон Вик? Така изгледа, така ја спремаат. А, Гарфилд, а? Гарфилд, добро. Кој беше војс на Гарфилд? Мислам овој. Цртанов? Да. Не знам бе, сега ќе измена. Како се викаше бе на Супер Марио сега што го глумеше? Guardians of the Galaxy, Star Wars? А, Крис Пет. Крис Пет, е па ќе биде Гарфилд. Ама не знам дали во ќе. Да, the movie, да. Ово е. Kraven the Hunter. Зашто упорно се прават негативци да се херои, брат? Мене тоа не ми е јасно. Значи, Villains си се villains. Имаме три wannabe Marvel филмови. Не за wannabe, бе, брат, тоа не, ова е на Sony, не е ни на Marvel. Затоа реков wannabe. Морбиус, брат, многу лош филм. Не збориме. We don't talk about Morbius. Kraven the Hunter, брат, значи, остави го негативецот да е негативец. Вилан е, треба да е лош. Не можеш. И трейлерот е многу лош. Соник, тројка. Соник се зафатија, брат, добри се. И двојката ми се свиѓа, тројката ќе го видиме. Што е? Еј, Вини да Пу, пред, Не, чекај, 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 чекај. Сакав да ти го кажам, кажи. Што? Borderlands. Borderlands Што е ова? А, многу позната игра, односно франшиза на игри, кај што ги има Кевин Харт и останати многу добри актери. И многу го чека тоа. Чекај, игра, знаеш на која ме потсеќа? На која? Као што можам да видам овде сликиве. На Скопје игра, брат. Да, тоа се вика cel shading графика. А, значи тоа е сосема вид, аха, Да, не таков вид на стил е. Cel shading е. Што рече? И Bad Boys четворка пише, о. Бате. Вине да Пу. Ама двојка? Не, кецот не го гледам. Кецот искочи оваа година. Не го гледам. Мислам го заборавив. Спомнавме. Многу го фалат, брат. Хорор. Многу бил, е, ја овој го смешав, овој филм го смешав со Five Nights at Freddy's. Аха, окей, окей. Нека па со маски се. Не знам, ја би го гледал ја кецот најискрено, за да можам да, многу го фалеа. Е, нормално, нов Трансформерс. Што е ова? Појма немам, брат. One, не, ќе се враќаат на Оптимус Прайм на почеток. Па изгледа, не знам. Боб One love Марли, One Love. Is still together and Не знам, be ова, дали е alright. филм или Филм, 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 филм е. Кој ќе го глуми Боб? Па не личи овој на Боб Марли, бе. Па не да не личи, туку нема врска ништо со Боб Зашо Марли. вака му прават на Боб Марли? Катастрофа е. Зашо вака му прават? Не, брат, жал ми е. Let's get together. A Quiet Place Day One. Ова би требало да е нешто многу интересно. A Quiet Place многу ми се свиѓаше. Quiet Place беше со Office. Да. Да, која се пораѓаше ова у подрумот. Да. Со Со Џон Красински. Да, со да, да. Yes, едно име да ми текна. Yes. Да, да. Многу беше добар. Да. Предобар беше. Чекај, Quiet Place има два дела, ова е трети? Да. Така? Да, A Quiet Place, A Quiet Place Part 2. Да. И ова е Day One. Изгледа, ова е Day One е у ствари као се десила таа апокалипса. А, 54-то место, Муфаса The Lion King. Абе, може да изненади ова, бе, до сега немаме гледано од Муфаса ништо. Ама зошто? Што е јак Муфаса? Како бе, што е јак Муфаса, бе? Е, умира да ти. Муфаса е, бе, брат. Појак е од Скар, да. Муфаса, ја сега кога го гледам Муфаса, ја сакам да сум татко као Муфаса, бе, брат. Со мудри зборови да му кажуваш на син ти за утре. Така е. Пичку матер. Despicable Me четворка е. Е, јас сега сум татко како Не, бе, како брат, Гру. Не, не го гледаш та. Чекај, кога ќе бидеш татко, ќе правиме Така е, муабет, така брат. Не знам, Артур the King, не. Не, се случи. Еј, дали знаеш, на HBO има една серија, нешто у стил е на Кинг Артур. Добро. Не знам како се вика, можда знаеш ти. Серијата никако да фатам да ја гледам на HBO, ама мора да изјавам дека ми изгледа дека е прејака, брат. Оу, HBO Arthur, King Arthur series. Не знам. What, не ова, бе. Ау, чекај, ти збориш за Не за филмот. Green, The Green. Не. Не, тоа филм беше. Series, чекај малце види. Series. Не можам да го најдам, Нешто нема The Green везе. се викаше, мислам. Не, не се викаше. Добро, нема врска, ќе The Winter King изгледа, бе. Добро, не знам што. Не, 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 не. Ми изгледа за многу добар, тој ќе го гледам сигурно, таа серија ќе ја гледам 100%. Па мислам Justice League Crisis of Infinite Earths Part 7, што е ова, бе, брат? Анимирано е сигурно нешто. Ајде да премине на серии уште малце. Па. И, ама ова е со новиот стил, извини за DC. Ова е со новиот стил на DC што го фураат, новиот универс што го прават на вакво. И ова ќе е интересно, ова може да го гледам. Добро. Добро, си кажа што имаше да си кажеш, ајде сега серии. Fallout. Fallout, па. Не, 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 па. Трейлерот за Fallout е нешто што ветува премногу. Не знам, ја немам ни играно ни играта, ради тоа и ни трейлер немам гледано. Ама дека е од игра, затоа направив па. Трейлерот ветува премногу дека ќе биде на исто ниво како Last of Us. Толку добро. Тие што се со оклопите, постапокалиптичноста, значи, едва го чекам ова. Дека немам ја играно и Нема ти смени ништо. Ја гледам серијава и ќе ти кажам дали ми се свиѓа или не, на човек што ја нема играно и игра што нема ни допирна точка. Сега ќе ти кажам. Со Fallout. Fallout кецот и двојката се RPG-ња у стилот на гледаш од горе. Тројката и четворката се first person и third person на мој. Не, не е ни битно и да е не, причата не знам што. Нема везе. Ја мислам дека серијава и мене и тебе многу ќе ни се допадне. Ќе ја гледам и ќе ти кажам дека ја немам играно ни играта, а ќе видам како ќе ми упали. Точно така, и вторава не сакам ни да ја коментираме, ми се повраќа. Аватар, да. Сакам да се убијат од Netflix, да се запали, пошто актерите се гомно, значи имам само лоши зборови за ова. Те молам, измет, брат. Актерите се само измет. А, да. Но нели сепак да бидеме така. Да. Толку сакам да кажам за серијава. Како фанови на Avatar The Last Bender, ова ќе стварно најлошото нешто од Netflix. Не знам дали ќе е полошо од Мистер и Мисис Смит, брат. Тоа беше со Анджелина Джоли и со Бред Пит? Да, бе, брат. Филмот? А кои се сега, бе? Не знам, брат, овие кои се. Не, ова ќе е многу лошо, брат. Кинескиња и црнец, брат. Ова ќе е, не дека сме расисти, ама Мистер и Мисис Смит се знае, Бред Пит и Анджелина Джоли, тоа е, брат. Што има друго? The Walking Dead, The Ones Who Lived. Ајде, уште колку? Уште 200 ќе има. Е, ова. Знаеш дека The Walking Dead со сила гледав пет сезони, онака се мучев да ги гледам и више на петта сезона. Не може, брат. Предлог и за тебе и за сите што гледаат. Нека пишат на YouTube. Walking Dead recap 12 сезони. Трае околу нешто помалку од пола сат видеото, ќе се изнауживаш, брат, све ќе знаеш за Daredevil Born Again. Ако е како стрипот, го имам читано, ќе вети многу. Добро. Star Wars, некоја нова серија. Skeleton Crew, само не знам дали, да, анимирано, тоа се да прашам. Mary Joyce, The Gentleman, The Acolyte, исто Star Wars. The Army of the Dead, чекај малце, ова не е игра? Ова беше филм. Las Vegas. Филм со мојот омилен fucking Дейв Баутиста. Ете ти, брат. А, и иначе филмот е у режија на Зек Снайдер. Дека без везе збориш, брат, дека човекот сегде има глумено и филмот е у режија на Зек Снайдер. Прво, не, имаше Army of the Dead, легендарен филм кој што ја како дете сум врискал од го беше страв. Направи Army of the Dead многу лош и Army of Thieves направи. Не знам дали го знаеш, кога отвараат сейфови. Не, Army of the Dead, не знам, брат. Добро, тоа е нешто. Не сум гледал, едноставно не. Како и да е. Ја, де, ја најисхрено мислев дека игра е ова, па по игра е направена серија. Не, Зек Снайдер, бе. Зоро, брат. Кај почна? Масата. Е, Зоро, да. Масата на Зоро. Како бе уште го памтат бе Зоро, бе? Зашто бе, брат? Абе, Зоро не, ама секој дечко, секој клабер, да кажам. You kill my father, prepare to die. Не, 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 секој клабер за 1 април шо се маскира, брат? Зорка. Стави си едно маскиче само вака, стокни си се така и стави си едно маскиче и иди у диско, брат. Диего, Зоро Диего беше Армандо Марадона, брат, тоа. Да. I am Diego, како и да беше? You kill my father, prepare to die. Зоро. Зоро. Не можам, Зоро ми лепи на Антонио Бандерас, брат. Е, па тоа, сега кој знае кој ќе биде. И Puss of the Boots, Антонио Бандерас Крос. My name is Diego Montana. You killed my father. Prepare to die. Агата Кристи. Агата Кристи, да. Агата Dark Diaries. Не, брат, Марвел, се, не, се X-Men. Не знам дали чекам или не чекам, ќе видиме. Ја ги чекам, бидејќи ја ни од 97-ма ги немам гледано, така да. Не се уроја. Спајдермен, не знам што ќе биде, најискрено. Што имаме друго? Глупости. Ништо нема. Као што гледам, нема ништо, брат. Тоа е. Добро, ајде, гаси серија. Suicide Squad, бе. Исекај. Не знам што е. Но, некој аниме ми изгледа добро на Suicide Squad. Ништо, баце, тоа е, што да кажам, сега ако почнеме да вртиме овде, ќе има уште Masters of the Universe, моите Revolution. Добро, како и да е. Tales of the Teenage Mutant Ninja Turtles, брат. Ова, ако биде како што е Mutant Mayhem, мислам дека ќе е добро. Добро. А ако е нешто лошо, само ќе се разочарам, брат. Ај, за крај? Нинџа желки ми се у Знаеш што сакам да те прашам за крај? Срце. Ајде, што? Гледаше What If? Гледав, гледав. Оу, да, бе, ќе заборавивме, времето ќе ни отише. Само на брзинка да ги спомнеме тие и да газиме. Ќе си ги тераме. Предпоследната епизода или последната, која беше? Последната е Каптен Картер против Хидра. Хидра Стомпер. Ја пуштив, додека денес додека бев натаму, не ја изгледав Додека цела. Зимаше пица од Гиго. Да, и додека те Поздрав до Гиго, сакаме спонзорство. Таа не ја догледав, друго ми се свиѓаше, брат. Сега ќе ти кажам. Значи, не, првата беше Blade Runner, копија, брат, и што ми се свиѓа, Тоа е инспирација, да. Втората е Пита Кујова такс да. Е, ова го ругавме многу, ми го зема зборот. А уствари искочи дека е добро и интересно. Да. Јас што реков, ќе дојде Питер Куил, за 5 минути ќе му бавна шамар, ќе си отиде. Ама не свативме дека е Питер Куил дека детето. Да, дека, нели, не го предаваат на татко му, а сега Нема веза, сосема ново, валал да има. Третата беше Хепи Хоган, беше специјална за Крисман. Еј, добра беше. Die Hard. Die Hard беше елементи. Die Hard, па не знам бе, брат, дали беше Die Hard. Die Hard, маце имаше такви шмекови. Ама, добра беше, ми се свиѓаше. На крај доаѓа Тор, Happy Holidays. Така. Друго, како се вика, ја не знам како се вика. После тоа беше What If Iron Man отиде кај Grandmaster, тоа беше тежок ужас, дури е пишано ми е тука ужас. Каптен Не ми се свиѓаше тоа, а Кептен Картер на почетокот ја фатив. Не ми се свиѓа, и мене ми е тоа ужасно. Не ја догледав, ќе видиме. Е, сега следнава што ги искача денеска или утре, како се рачуна? Утре? Утре? За дека денеска искочи. Аха, окей. Значи, утре искача епизода која што мене многу ми е интересна, бидејќи ќе се појави на лик кој што се вика Кахори. Е, интересно е кај овој лик што е првиот уникатен карактер што го представуваат во Cinematic Universe. Како ми кажа? Кахори? Со две Х, Кахори. К, Х, Р, И. К, Х, Х, Ори. Добро, добро. Нешто онакво, како се вика тоа, индици? Мислам, индијанци, се извинувам. Индијанци и е првиот уникатен карактер што ќе го има во Cinematic Universe. Сакаш да кажеш дека претходно оваа ја немало? Не. Ни у стрипови? Nope. Ова многу ме потсеќа на Покахонтас. Yes, али прв пат ја гледам еу Marvelicious Cinematic Universe. Ова, знаеш шо, и ова ќе е интересно, ова изгледа ќе може да прави нешто као Да, да. Airbender би требало да е нешто. Ќе идеме на руска салата да јадеме за празници, бе? Каква руска салата, бе? Продолжуваме овде умов до До 10 јуни. Додека не ни збркаат, бе. До 10 јуни ја кажам. До 10 јануари. Продолжува. Пецо нема гале, он ќе не поддржи, ќе остане со нас тука. Еј, шала на страна, ама стварно. Сакам тебе едно прашање. Ајде. Како би си оценил ти според твое гледиште 2023-та, брат? Општо или? Општо, бе, као година успешна, неуспешна. Јас вчера на Инстаграм, тоест на сите социјални мрежи, ставив едно стори, кај што 2023-та ја нареков за мене најдобрата и најуспешната година до сега. Се изработев, многу успеси, многу патувања. Чак што више и на одмор дека не беше, да? Па, ја би кажал дека не бев, бидејќи многу се утепав од патување, буквално преместување од авион, у автобус, у воз, у секакво превозно средство, преку 20 нови држави што до сега ги немам посетено, премногу нови пријатели од сегде од светов. Многу работа, многу успеси, пак ќе кажам, и едноставно, иако имаше многу мрачни моменти, 2023-та ми е у срце некако. Добро, ти стварно, бе, се изнапатува. Се изнапатува, брат. Се дупло. А сега? Ја 2023-та, освен до Грчка, на друго место не бев. Е, па добро, до Дојран идеш ти. Добро, до Грчка. Да. Тоа е најпаметно да се каже. Па, добро, баце, тоа е. Не знам. Што, немаш други тебе импресии за 2023-та? Ја? 2023-та, шо знам, брат? Како и секоја година. Да ме прашаше за 2022-ра, ја ти кажав топ дека. Добро, бе, 2022-ра, ај, како си ја помина 2022-ра? Не, па, како си го помина летниот распуст? Не, 2023-та, окей беше. Добро, бе, супер. Шо очекуваш од 24-та? Очекуваш нешто да ти се деси јако или? На бакет лист нема да ми се деси 2024-та, но сакам да пробам да успеам да стапнам онака у сите европски земји. Имам уште некои си. Да ти купам она мапа на што е за да гребеш кај си бил, што Тоа е многу добро. Ја имам за Македонија, брат, и џабе имам, језда сум. Само Дојран ти ишкрт. Еве, вака, годинава 2023-та официјално ги поминав сите градови во Република Македонија. Значи, ми фалеше еден град у Македонија кај што не сум бил, тоа беше Демир Хисар. И 2023-та бев у Демир Хисар, брат. И официјално не у една година, не зборам дека сите градови у една година сум ги прошол, ама у животов сите градови ги имам поминато, сум стапнал у секој град у Македонија. Тоа мене многу ми се допаѓа и се гордеам со тебе, бидејќи ја по професија фактички сум туризмолог. И тоа што го кажа сега, искрено многу ми се допадна од тебе. Али еве, јас, моја цел, пак ќе кажам, знам дека нема да се деси 2024-та, само ќе се обидам да си ги иштеклирам земјите у Европа што ми се останати. 50% уште колку ти се? Па мислам дека сум некои 60% више поминати. Може и 70. Добро, бе, и ти да поминеш уште 20, топ си. Само ми треба, нели, визи за одредени држави како што се Англија и Ирска и такви работи, иначе. Еј, у Ирска многу сакам, у Ирска и у Шкотска многу сакам. Така, и ја многу сакам. Шкотска многу сакам да идам у бар некој, а у Англија сакам да идам у некој градче као Нјукасл, брат, као некој. Кај што се гледа само фудбал и се пие, брат. Да седнам у паб некој и да гледам утакмица, брат. Е, тоа ми е. Ја мислам дека треба да одиш со И сакам и у Манчестер да идам на Олд Трафорд. Тоа ми е за утакмица уживо да ја гледам. Со нашиот Ама у паб да седнам у некој Нјукасл, Ипсвич, у некој таков некој трета лига што е англиско, у паб да седнам да гледам фудбал, брат, и пиво да пијам. Тоа ми е кеф. Нашиот техничар Пеца сега многу се радува. Да. Ја мислам да си го земеш него, никој не го гледа, ама Не, бе, заедно со Пецо ќе идеме, се договараме, заедно со Пецо идеме у Шкотска, ти ќе ни средиш за виза, ќе направиме нешто комбинација. Не е проблем, студентска ќе ви даде, бе. Е, тебе готово, ќе студираме. Тоа ми е бакет лист, али не знам, едноставно сакам Секоја година се ми е поуспешна и поуспешна, работам на тоа едноставно и тоа. Добро, ти млад си, брат. Млад сум, млад сум. Реално, ја немам што да кажам, освен здравје, среќа и тоа здравје е најбитно, брат. Здравје, здравје, здравје. 2024-та, само Чим тоа, издржавме чим ковид. Короната ја издржавме, брат. У короната ми се роди првото дете, брат. Детено, мислам дека два месеци немаше видено човек, онака Така. лик на човек, се со маски беа луѓе. Леле, тоа е страшно. И многу голема разлика има, еве, гледам се и со второто што е 2022. Второ посака да иде кај поедружелюбиво, Така, така. кај што со првото малце те сакам, окей, ама седи си таму. Уживај, бе. Да, Уживај, да. бе, што ти е. Не кашлајте, молам. Како и да е. Ништо, тоа е тоа. Ај, јас најавив, ти одјави од мене, дечки, толку, среќна 24-та. Значи, среќни празници на сите. Помалце руска кифлици, пошто Не, бе, повише, бе, повише јади, бе, се јаде, таму јади. Печење, прасиња, После у јагниња. теретана ќе идеш да У теретана слабе. идеме од 1 јануари. Сега на најако пушти се. Се надеваме дека сите ќе имате успешна година. Најмногу фала на Радио МОВ што ни дозволуваат и обезбедуваат да го правиме овој подкаст. Што ни дозволуваат да се лигавиме овде со пици, Да, со пива, пици, со химени, со фигури. Со све што можеме да донесеме од дома. Огромен поздрав до техничарите, посебно Пеце, што тука у вечерниве сати, у 9:30 навечер седи. И 9:30, демек не знаат они дека Па, добро, претходно снимамо. Така, ајде сега, ќе се правиме. Можеме да најавиме следнава година што иде. 2024-та се надеваме дека, не се надеваме, знаеме дека ќе влеземе уште појако, како што најавивме гости ќе имаме 2024-та. 2023-та сакавме за нас да си оставиме. Ништо, дечки, среќна нова, среќни празници, тоа е тоа. Бидете здрави, живи, со памет за, како што би рекол татко ми, памет у глава и дупе за зид. Поздрав. Гаси.